На нашата линија по пат на Zoom го имам колегата професорот Иво Трајковски, доктор Иво Трајковски. Професоре Трајковски, добро утро. Добро утро, господин Адамски. Знам дека вашиот научен интерес, па и интелектуален ангажман е во областа на социологијата на политиката и политичките системи и веројатно Македонија нуди прилично материјал, не само денови, него воопшто за истражување и за размислување на тие теми. Како ви се чини, денеска сме 4 години од 27 април, кога се случи она што се случи во Македонското собрание, напреднавме ли во некаква зрелост обштествена во споредба со оние немили настани слики кои што се случува само пред 4 години, бидејќи пак од друга страна викендов имавме прилика да видиме дека оние политички сили што практично стоја во изведбата на тие настани, како да не ги имаат променето своите позиции од тогаш до денес. Со воведот ме ставивте во дилема се. Ве контекстуализирам. Дека станува збор за научен пристап и социолошки гледање на политиката. Во Македонија, општество како што сме ние, искрено, научната објективност е многу деликатна работа да ја постигнете и да ја искажите, особено што политичките процеси во Македонија особено, ама и во другите земји, но кај нас мислам дека сме посебен случај, во голема мерка се условени, се под влијание на сили кои што не се така лесно достапни ниту за продлабочените научни сонди. Оти тие се по-аркански, по-скриени, по-тајни. За разлика од, речеме, проучувањето на политиката во Франција, во Германија, во Америка, каде што гласачкото однесување, например, се моделира, се објаснува со класен модел, се објаснува со, да речем, идеолошки модел, се објаснува со идентификацијски модел. Кај нас ќе се обидете да го објасните тоа со некој од тие модели и потоа ви се покажува дека записниците биле фалсификувани, дека биле, не знам, комисиите вака или онака манипулирани, така натаму. Имаме проблем со самите податоци. Па да, затоа велам, научноста, особено во општествените науки во Македонија е деликатна работа, ама сега што да правиме? Научници сме таму кај што сме да ја науката на некој начин представиме да го тестира и тој случај. За конкретната состојба која што го насочувате вниманието со 4 години после 27 април, од една пак перспектива на социологијата, на колективната свест, на состојбите во политиката, логично би било да очекувате дека после таа траума, а дефинитивно беше трауматичен настан, не само тој додуше, и претходниот април не беше таков, ако сигурно се сеќавате, многу со помилувањата и така. Значи, логично би било заедницата, општеството, кога ќе се соочи со таков еден проблем, да потоа да помине низ една крива на реакцијата да се стабилизира. На почетокот имате многу енергија која што некојаш и позитивна, да, ова ќе го надминеме ние имаме сили, заедно сме здружени и така. Меѓутоа, како гледаме, конфликтите после тоа не се олабавија, не се амортизираа, можеби не на доволно ниво. Ако тој чин гледаме како од аспект на зголеменото волно институционално присуство на примена на употреба на сила, значи од аспект на насилството, некако ми се чини дека тоа не ни се намали. Тој фактор во регулирањето, во уредувањето на односите помеѓу луѓето во целина и во општеството, но и во конкретно во политиката во тие 4 години не се поднамали. Како да се упорно и понатаму буткаат многу работи на мускули, што ќе речем со сила, пак ќе дојдеме до концептот насилство. Спротивностите меѓу овие два табора кои што го предизвикаат тој настан, најмокните политички сили во Македонија,
представени во ликот на двете политички партии, воопшто не се амортизирани, не се намалени. Терминологијата која што ја слушавме минатиот викенд е прилично агресивна, каква што веројатно е присуството на сила и примена на вонинституционални мерки од страна на власта. Така да, ако сумирам, мислам дека не сме поместени во тој поглед, во цивилизираното уредување на општествените односи, не сме поместени многу понапред. Професоре, точно, ние благодарение на тој чин, после тоа станавме, да речеме, членка на НАТО и ние немаме сега ризик или е намален ризикот од надворешна воена агресија. Ама внатрешната агресија и нецивилизираност немам чувство дека спадна, особено сега малку ги менува работите пандемијата, како тоа се ќе влие нови работи, ама моето чувство е дека е присутно тоа. Например, доаѓам од сферата на образованието, кај што секојдневно ги седам работите. На мускули се избутка реформа на основното образование, средното образование. Деновиве во теке жестока дискусија на универзитетот, затоа што повторно на еден специфичен начин се бутка колективен договор за уредување на односите во високото образование и многу други работи. Професоре, ќе се навратиме на пандемијата секако, бидејќи за тоа малку и се договаравме да поразговараме дали политиката ќе биде иста каква што беше откако ќе заврши, прашање кога ќе заврши пандемијата. Проблемот на толпата е добро разработена, да кажем, добро разработена тема и поглавља, уште од Густав Лебон, белки 130 години и 40 одамна, нели, во социологијата. Колку ние се уште, бидејќи она што се случи на 27 април е навистина една агресивна толпа со сите карактеристики на, да кажеме, на тунелска свест на луѓето кои што учествува во тоа, некој од нив се разбира завршија, јас би рекол со право на обвинителни клупи и се уште се чека на правосилни решенија за нивното однесување кое во одредени моменти беше максимално опасно. Но колку се уште политиката овдека негува, се потпира, па дури понекогаш и посакува нејзините поддржувачи да се однесуваат како толпа? Многу. Затоа токму тоа се бидов да го аргументирам претходно. Толпата како е да ја земеме како категорија социолошка, токму на еден од начините за вонинституционално действување и остварување на работите. Таа толпа за која што зборувате всушност беше добро водена толпа. Но проблемот е во тоа што системот не успеа да ја докажи организираноста на таа толпа. Се уште е во тек докажувањето, додека разговараме процесот е се уште. Од друга страна се направи прекин во тој процес со амнестијата. Законот за амнестија. Сега, од една страна, ако судиме по некакви критериуми, настрадаат тие кои што се луѓе маса на некој начин и делот оние кои што учествувале во тоа со по друга улога. Но главните во тоа и оние кои што ги конкретно зборувам кои што ги отвораа вратите, без кои што не можеше да се случи влезот на таа толпа агресивна, гневна во собранието, беше платена цената за нешто друго. Колку во овој феномен на толпа денеска помагаат практично социјалните медиуми, тие имаат и многу корисни улоги, меѓутоа во политиката како да го засилуваат тој елемент на однесување на толпа. Ние сме во постојано некакво барање на виновници, во постојани некакви хистерични разговори во кои конфронтациите се огромни по социјалните мрежи, а потоа тоа се заканува да се протркала во реалниот, не само во виртуелниот живот. Точно така. Еден од елементите на однесувањето во толпа е чувството на неодговорност, покриеност на собственото однесување со присуството на други да се биде незабележан. А социјалните медиуми на некој начин погодуваат на таквата клима. Не само што со можноста да се каже без директно да се погледне човекот во очи, туку едноставно да се искаже став кој што може да генерира емоции негативни кај
кај другите. Прашањето е колку тоа ќе се канализира, колку оние формални политички чинители официјални ќе играат на тие страсти кои што се развиваат по социјалните мрежи. Јас не сум приврзаник на тоа мрежите да се регулираат. Таа е една анархична состојба која што може да биде и како што велите, игра и тоа како позитивна улога, канал за искажување на незадоволството, но многу е битно како тоа ќе се инструментализира од лицо. Сепак, општествениот живот се одвива на две нива. Едната е тоа официјална димензија, која што ја представуваат институциите, ја представува државата. Ние имавме примерот последниот, нека и нас. Имавме во колевката на демократијата, Америка, кога претседателот во заминување одигра таква улога во мобилизацијата на случувањата на социјалните мрежи. Затоа е многу битно како ќе биде таа енергија канализирана, искористена, насочувана и така натаму. И самиот спомнавте, денови читам, како што претпоставам и многумине има таа прилика, различни размислувања за тоа каде оди политиката после пандемијата, под претпоставка дека пандемијата веќе каде и да е оваа година ќе издише и ќе влезе во некаков понормален здравствен тек со вакцини, со друг тип на научени лекции и така натаму. Може ли политиката да остане business as usual, што викаат после пандемијава? Што промени пандемијата во однос на тоа како и граѓаните и нивните избраници, политичарите се однесуваат и во јавната сфера и во носењето на одлуки околу тоа како ќе се креира животот на општеството? Има една дисциплина, односно активност, тренд forecasting, значи предвидување на трендовите, која што е атрактивна во многу кругови, кај што имаат луѓе можности за следење на статистички трендови. Една книга имаше од Џон Нашбит на времето мегатрендови. И сега во однос на ова случувањето последните година се појавува такви предвидувања како ќе се одвијат работите понатаму, но многу противречни се. Нема можност да се предвиди како ќе оди, но има одредени тенденции кои што се случуваат и кои што нема да ја остават да биде business as usual. Оти веќе не е. Иако од една друга по длабока историска перспектива нема ништо ново во човечкиот живот и општественото живење. Некако циклични се повторуваат и пандемиите, и кризите и така натаму. Например, еден од тие трендови оваа година, од 2019 кога почнува пандемијата, е пораст на стапките на бракоразводите. Значи пандемијата директно го погаѓа на многу аспекти го погаѓа човекот, неговото живење, економијата, но во семејните, во личните односи, најдиректно во брачните односи. Например, Италија има регистрирано пораст на бракоразводите за 20% повеќе во однос на 2019 година. Слични тенденции има во Британија, во Америка. Во Америка до 19 година се констатираше кривата одеше опаѓање, значи опаѓаше стапката на бракоразводи до 2019. 2019 како да се зголемува. Сакам да кажам дека тоа се длабоки социолошки трендови, тоа се трендови кои што ќе остават големи последици. Ако ми дозволите само пред да продолжите, завчера читав една голема анализа на Financial Times, ја подготвуваме за објавување на македонски во викенд изданието на Слободен печат, каде што правеле едно големо истражување рецентно, значи пред неколку недели на младите во низа држави во светот, самиот Financial Times, и каде што констатираат дека младите генерации, овие што се меѓу 20 и 30 години, настапуваат во своите професионални и животни предизвици со далеку поголема несигурност. Ова што велите, не разводи, тие размислуваат дали деца да прават. Не се само пандемијата причина, еколошките загадувања, обстанокот на светот како природна средина и така натаму. Значи, може ли да се случи да дочекаме една потполно нова генерација на нашите деца, кои што потполно различно ќе размислуваат за тоа што е прифатливо и не да се прават врски во општеството, ангажмани, подолгорочни планирања и така натаму? Апсолутно. Имав можност да живеем надвор и да разговарам со студенти, бидејќи бев професор на Ставзовшкиот универзитет. Например, во разговори со нив, се тоа не е статистички голема бројка, меѓутоа трендот е интересен да се назначи. Размислува во тоа дека влегувањето во брачна врска и создавањето од деца е неразумна работа заради еколошки причини. Да. Тоа е тренд пред ковидот.
Но сега со ковидот се види дека еден од трендовите е дека луѓето свртувањето над затворањето во семејството, во домот, ги соочува луѓето со претходно постоечки проблеми, евентуално околу бракот и така натаму, но од друга страна пак види дека луѓето ги преориентира од преголемата важност трошење на време за работата, што го имавме како ситуација допред пандемијата, и фокусирање на она што се нарекува животно важни прашања. Така да ова може да е противречно на тоа. Например, тој генерацијски тие промени генерацијски се случуваат на прашање колку тие ќе бидат станат доминантни и како ќе се одразат врз политиката. Едно од работите која што ќе ја менува веќе политичката сцена е исклучително важната улога на државата, гледате, во спасувањето на економијата. Значи, државата се врати назад од една претходно неолиберална концепција дека државата треба да ги дигне рацете од економија, да ги во социјализам се врати. Како? Во социјализам велам како да се врати. Апсолутно, но критичарите вика тоа е социјализам за бизнисите. Имате фирми кои што добиваат поддршка од државата и истовремено не им плаќаат плати на работници. Значи социјализам за државата, за богатите, за фирмите, ама банкроти и пандемија за сиромаштијата. Но исто така, од друга страна, таа јакни, значи добива голема мок, огромни пари, суми пари се пумпаат во економијата да се спаси. А од друга страна пак, овие трендови што ги споменавте со младите, со свртувањето кон екологијата, со социјалните мрежи, ние до вчера зборувавме главно за електронска пошта и почнавме и бизнис да зборуваме, а сега се повеќе имаме и живот, електронски живот. Да, баш така. Контакти така. Сето тоа ќе ја прави политиката и државата, јавните власти генерално помалку, да речам, капацитетни да ги преработуваат овој тип на еден концепт unruly politics, неуправлива политика. Затоа што општеството на една страна се разградува, се осамува во домовите, ама не се случуваат бракоразводите. Интересни се трендовите, противречни. Една анализа во Франција правена скоро, они имаат социовизија, една анкета која се прави редовно, покажува меѓу другото, спротивно на овие трендови, дека расти потребата кај луѓето од колективитет, од поврзување со другите. Поврзување кое што главно оди заради карантините и ограничувањата на електронски, виртуелно, нели? И, например, на прашањето кои зборови најчесто ви доаѓаат најблиску до срцето, многу често и меѓу најпочестите е зборот солидарност, зборот поддршка. Тоа може да биде како одраз на ситуацијата во која се наоѓаат луѓето помалку и повеќе под влијание на депресивни фактори, но од една страна слабење, изолација, социјално дистанцирање, од друга страна јакнење пак на потребата од колективност, од колектив, бидејќи веројатно се чувствуваат своите индивидуални ограничувања во тоа. За сето ова што го разговараме во последниве 20 на минути, неопходно е здрава дебата во јавноста. Има ли Македонија здрава дебата? Знаеме колку има нездрава дебата, но ве прашувам дали има здрава дебата. Еве, например, директно ве прашувам и за идејата за воведување на електронски учебници. Кај нас се чини дека се мора да се доведе до еден пароксизам, до еден врв на конфронтација, за да таму се тргне потоа во некаква дебата, што е веројатно недостаток на политиката, недостаток на низа елементи во јавната сфера. Како вие оценувате јавната дебата во Македонија? Скудно. Мислам дека нема дебата за ништо, како што немаше, реков претходно, за законот за реформата на основното образование, а ова со електронските учебници, нешто што треба да е нормално да се унапредува, бидејќи промените се случуваат технолошки, тоа неодминливо е, но кога се наметнува, ако се сеќавам на претходната моето претходно гостување кај вас околу марихуана политиката, се сеќавате. Значи, работи кои што ќе се случуваат, но кога доаѓаат некако цезаристички од една позиција која што еве јас знам најдобро, а не вие од образовните институции кои што треба прво да дискутирате што се случува, како се случува, па потоа да влези во политиката. Мислам дека во тој дел дебатата кај нас ја кастрираат
можеби е пресилен термин, советниците на премиерот, на министрите кои што им се као по таква линија, еве, стручњаци, експерти, но во основа играат политичка улога, која што ја на некој начин би требало да функционираат како спојка меѓу, ајде да речем, академската средина и политиката, каде што академската како простор за дебата, дискусија, неисцрпна, се постојана. Ама во еден момент треба да се одлучи, така да се донесе одлука. Тоа е сферата на политика. Мислам дека тој круг е многу битен. Дали ги информациите кои што се пласираат или советниците со кои што се оградуваат им се такви кои што им се пред се како беше тоа аминџи, отколку да ги пренесуваат реално состојбите во кои што се наоѓаат институциите, сферите во кои што се присутни како професионалци. Професор доктор Ило Трајковски, редовен професор на Филозофскиот факултет во Скопје и визитинг професор. Јас знам дека барем во 1-2 се уште во Америка, во Полска или имате други ангажмани? Па во Страсбург бев 6-7 години. Так. Да. Ви благодарам и за овој драгоцен разговор, ќе се чуеме ние, јас просто настојувам да барем еднаш во месец-два направиме и не само со вас, се разбира, малку подлабински анализи за ова што ни се случува, бидејќи инаку ќе се осудиме на овие брзи политички расправи на високи тонови со навреди и така натаму и ќе ни поминат темите пред воопшто и да можеме да ги сватиме за што станува збор. И ќе ги одбиеме, иако се дел од нив разумни и нужно потребни. Така е. Благодарам уште еднаш.